Најдобриот ланец на обложувалници во Македонија, Моцарт, ги додели трите вредни награди од наградната игра „Погоди ја најголемата квота“, која траеше од 7 април па сѐ до 19 мај 2019 година. Среќните добитници беа претставени на јавноста во најмодерниот уплатен салон во центарот на Скопје, Рекорд. Апсолутен победник е Маријан Колчаровски од Прилеп, кој погоди квота од дури 11.892 и си го доби прекрасниот Hyundai Tucson, а покрај тоа може да се пофали со одлична парична добивка. Маријан на тикетот погоди 11 натпревари и со уплата од 20 денари имаше добивка од 356.779 денари. Маријан, честитки за првото освоено место во наградата „Погоди ја најголемата квота“ на обложувалницата Моцарт. Како се чувствуваш? Супер, одлично. Кажи ми, имаше ли ти среќа и во претходни случаи, во претходни наврати, како што имаше со Моцарт? Па да, погодувам спортска на многу пати, ама ова е нешто преголемо. Верувам дека ти се исполни желбата да имаш еден нов автомобил во твојот живот и токму тоа да е, нели, поклонет од обложувалницата Моцарт. Каде ќе го возиш овој автомобил сега? Па за прв пат ќе го возам накај Прилеп, накај дома, да. И таму ќе прославувате со цела фамилија? Но сигурно, да. Ти посакувам многу успехи во понатамошните обиди, ако продолжуваш да учествуваш во наградите што ги овозможуваат обложувалниците Моцарт, и да те видиме повторно со награди. Фала, фала. Навистина ни претставува чест и задоволство што успешно ја организираме оваа кампања веќе по седми пат и што повторно се собираме овде на нашето ексклузивно уплатно место Скопје Рекорд да одбележиме уште еден во низата убави настани и да ги доделиме наградите на тројцата играчи кои успеа да ги погодат најголемите квоти. Честитки до нив и со здравје да си ги користат наградите.